правите ли зимница оваа година? А тешко. Зошто? Тешко. Зашо е скапо, сето не се купува. Сето е скапо. Нема што да земеш, немаш рачун. Ни дрва, ни... Тоа е тоа. Не, немам намера, пошто со овие цени илузорно е да се прави зимница. Ќе кошта многу скапо. Не, не правам зимница. Зошто? Затоа што е скапо. Ќе купам неколку тегли и тоа е тоа. Не се исплати? Не. Зошто? Не правам, многу е скапа. Струја скапа, зимница скапа. Скапо е, многу не се исплати за сам човек да правиш. Ќе правам. Ајварче, ама понатака. Октомври обично правам јас. Се исплати ли годинава со цените? Сега за сега не знам, ама на така наречен кванташки 50, лани беше исто 50, 45, 50, убава цена беше, убавата пиперка секогаш е поскапа. Знаеш како, постепено. Така да не одеднаш. Е, сега, на пример, од овие ќе наполнам две тегличиња, така? Е, сега магнеза 20 динара, не 15, ама ужас, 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 скапо. Ко цела година има се, така да нема потреба. Не правите никогаш? Правам, како не. Нешто ќе направам сега, што и да е. А цените? Али не класично, цените се до плафон. А мора да се јаде, така да. Се исплати, значи, ако правите дома? Не, тоа ете така, кога ќе ни дојде нешто мерак за да касниме домашно, инаку не се исплати. Не. Зошто? Затоа што скапи се. Годинава нема. Ќе земе готов. 10, 90 кило пипер, како тоа? Црвениот. Нема правење. Многу работи се откажуваме. Се е скапо. И што да правиме? Треба да правиме, само малку, не како лани. Скап е пиперот. 50 динари и така. Си правиме со бабата стално. И така. Не. Зошто? Зашто живеам сама и живеам у зграда. Немам каде да правам зимница. Не. Ќе си купам готово, да. Готово од продавница. Да. Да? Ајварче, љутеница, се. Се исплати со новите цени? Па некаде до 40, ако да. Работата не ја сметаме. Дрва, тоа имаме веќе и така. Не правиме годинава зимница. Ама, што ќе правиме ние? Дали се исплати да се прави зимница? Не се исплати. Подобро од маркети. Иди, земи, готово. Тоа е најдобро. А не, веќе неколку години не правам зимница. Нека прават младите. А се исплати ли, цените повисоки се или се исплати? Па не сум калкулирала. Секако нема да правам. Ќе правите ли зимница годинава? Се разбира, да, како и секоја година. А дали цените се повисоки, се исплати ли оваа година да се прави зимница? Па секој се исплатило и сега ќе се исплати.